Косовските Срби одржаа мал протест во Косовска Митровица, откако еден од нивните лидери беше прогласен за виновен за воени злосторства. Минатата недела Специјалниот суд на Европската Унија го осуди Оливер Ивановиќ на 9 години затвор за убиство и мачење на етнички Албанци во 1999 година. Демонстрантите сметаат дека неговата пресуда е политички мотивирана. Во Украинското Министерство за надворешни работи беше отворена изложба со портрети на луѓе за кои Киев вели дека се нелегално уапсени од Русија од политички причини. Меѓу нив е и украинскиот филмаџија Олег Сенцов, кој беше уапсен на Крим кратко по руската анексија. Тој и Александар Колченко беа осудени на долгогодишни затворски казни за тероризам, што наиде на осуда од западните влади. На изложбата има 21 портрети. Беше отворена на првата годишнина од затварањето на Ахтем Чиигос, заменик претседател на Кримскиот татарски парламент.